Демократската унија за интеграција жали што 5 члена на централното председателство само напуштиле. Преку партиско соопштение информираа дека тоа е еден од донесените заклучоци, откако вчера во седиштето во Мала Речица заседаваше председателството. Станува збор за членови на така наречената огнена група, кои пред речиси 2 месеца одлучија дека ќе делуваат како фракција. Централното председателство забележува и изразува длабоко жалење за одлуката на 5 членови на председателството да се само повлечат од Централното председателство на Демократската унија за интеграција. Одлука која ја донесува на состанокот на Централниот одбор одржана на 1 април 2023 година. Изет Меджити вчера во интервју за Лајн изјави дека Дуи на таен состанок на председателството на кој огнените не биле поканети, донела одлука дека ќе ги отстрани од партијата членовите на огнената група. Тој за Телма рече дека по денешното соопштение на Дуи тие ќе се изјаснат на истиот начин во текот на денот. Новинарот Дестан Јонузи вели дека огнените со тоа што одлучиле дека ќе делуваат како фракција го прекршиле статутот на партијата, кој не признава фракција, а тоа значи напуштање на органите на партијата. Според него тие нема да формираат партија, туку ќе го докажуваат легитимитетот на нивната политичка битка. Последната одлука на ДУИ е верификација на изјавата на Амети дадена на 1 април, но овој пат ги помина партиските филтри, па доби зелено светло и од членовите на партиското раководство. Изненадување според мене е што од петмината исклучени или само исклучени не се појавува името на Муса Џафери. Последните остри изјави на Изет Меджити и обвинувањата кон сопартиците само укажува дека тој ќе продолжи неговата битка со Амете. Но оценувам дека тој и неговата група нема да има храброст, ниту пак ќе има тенденција да формират политичка партија. Препукувањата во партијата започнаа уште минатата година, кога огнената група го искажа своето незадоволство.